Најпрво мора да има кривична одговорност за сите до еден инволвирани. Без разлика кој од која институција е, на кое ниво, од која партија, од која професија и така натаму, и така натаму, до последниот. Очекувајте, кога станува збор за одговорност, дека нема да има милост. Ќе мора да има одговорност со име и презиме. Во хируршки прецизна акција на институциите, без милост. И второ, еднакво важно, потребна е демонстрација на морална одговорност. И многумина ми велат, знае народот дека владата нема вина во ова. Дека е нова влада која влезе во коштец со проблемите таложени со децении и системна корупција која е создаван со децении во државава. Но јас ви велам, без разлика на тоа, ние мора да бидеме пример кој ќе има значење и вредност и мора да има морална одговорност. Јас по ова прашање немам дилеми, ниту пак ќе калкулирам. На мене не ми е потребна власт по секоја цена. Но јас сум тука да се борам и да демонстрирам со личен пример како сметам дека треба понатаму и што доколку се откажеме.